Се враќаме назад во отвореното студио, студио 1 на 1 телевизија, со содржините кои што уште од попладнево ви ги најавивме. Денеска со мене во студиото е Сергеј Зафировски, кој што е еден од основачите и раководителите, менаджерите на една многу интересна агенција за истражување на пазарите, која што се вика Insider ID. Сергеј, добар ден во студиото на 1 ТВ. Добар ден. Минатата недела, негде ка среда, четвртох, се појави едно истражување што вие го правевте, а потоа многу малку се го имаше низ медиумите, ќе поразговараме зошто е тоа така, а беше истражување околу тоа како котираат македонските синџири за маркети, овие, да кажем, супермаркети, хипермаркети, како веќе се викаат и така натаму. Што ве тера да правите тој вид на истражување? Зошто го истражувате тој вид на пазар во Македонија? Што се причините за тоа? Добар ден, прво заблагодарам за во две недели второто гостување. Така, и ќе имаме секогаш кога правите добри истражувања, бидејќи некако и мене ми е преку глава дојдено, во Македонија се истражува само за која партија ќе гласате, ова за владата, ова за владата. И кога ќе видам дека некој нешто друго истражува, особено кога е пазар во прашање, исклучително ме интересира. Повели се. Јото бегаме кој ѓаволот крст. Вака, значи, зашо го истражуваме пазар за супермаркети? Тоа е според мене сега земено како генерален менаджер на фирмата, еден од најинтензивните и најконкурентните во Македонија. Не може да се пофалиме дека сме многу нешто конкурентни во другите сектори. И не само тоа, туку во Македонија за да се конкурирате во тој пазарен сегмент почна да станува уметност повеќе отколку бизнис. Ако земеме за тоа дека постојат околу 35-40 ланци на маркети во Македонија, може да замислите колкава е таа гужва во тој сегмент. Во 16-терецот, за да го привлечете вниманието на самиот купувач. Колку е годишниот обрт на пари во тој сегмент? Лани ние ги земавме со таргет груп, почнавме да соработуваме, ги земавме сите финански извештаи за 35 ланци на маркети. Од прилик изнесува околу 650 милиона евра годишно, што е и така и така значајна сума за економија како македонската. Овде не се земени и, да кажам, бензински пумпи и мали маркети. Значи, тоа дека 700 милиони доаѓа? Околу 1 милиарда и 200 милиона би требало да изнесува пазарот во Македонија. Толку многу? Да. Тоа е човек, вака, кога гледа од страна, нема многу. Како изгледаат вашите истражувања? Што правите за да го истражите тој сегмент на пазар? Вака, ние гледаме да направиме истражување што ќе се базира врз база на потрошувачот, а не врз база на историски податок. Едно е да кажеме ние дека според приходите кам маркет или Тинек се прв или втор, кам маркет е прв во однос на приходите, но друго е тоа што го кажува потрошувачот. Значи, не секогаш приходите знаат да кажат кој е прв или втор или кој е најбитен играч во Македонија. Заради тоа ние практикуваме да го прашаме самиот потрошувач што он сака да, каде он сака да купува, каде сака да ги троши собствените пари. Инаку да кажам дека понекогаш најдувате на посла подзив во медиумите, бидејќи па медиумите мислат дека еве веќе минјава што ги спомнуваме се практично реклама за тие фирми, а не платиле во телевизиите за да се рекламираат, па затоа и посла бовима. Денеска не правиме реклама за никого, иако ќе спомнуваме податоци. Ние правиме независни, извинете што ја прекинувам. Нашите истражувања се комплетно независни, значи никој не го спонзорира, никој не плаќа, сами го правиме, ако го купи некој го купи, ако не сме живи и здрави. Го правиме на некои неутрални потрошувачи, на неутрални локации, значи да нема никаква субјективитет. Што правите? Одите колку време шетате низ маркетите? Како ви изгледа истражување? Колкава ви е екипата? Бидејќи знаете како е во овие социолошки истражувања, мора да се има стандарден примерок, тој да биде релевантен и така натаму. Вие што правите? Истото е и кај нас, значи имаме стандарден примерок, стратификуван примерок врз база на региони, врз база на возраст, пол и така натаму. Ова не е само Скопје, цела Македонија. Не е само Скопје, цела Македонија. Имаме моментално околу 150 до 200 соработници што ни се на терен да собираат анкети, како и да собирањето, треба нив да ги прашаме, али како што знам, малку тешко. Одбивањето е доста големо. Али како и да е, мислам ние го спроведуваме и се трудиме што може да биде пообјективно. Нормално е да има субјективитет секогаш и врз база и кај потрошувачите што ги анкетираме, но генерално сметаме дека резултатите се одлични. Која ви е генералната оценка за состојбата на пазарот на маркетите во Македонија? Како и секаде во Европа, после ќе продискутираме малце зашто она мислење што е стереотипно дека богатите пазарат во Веро, сиромашните во Кам. Како и секаде во Европа, така и во Македонија, тие тврди дисконти што ги викат или хард дисконтери, имаат подем. Значи, кај нас е Кам, Стокомак, Кипер. Гледаме дека во последниве неколку години тие компании имаат сериозни растови што надминуваат 15-20% сека година без разлика на обртот што го прават. И сметаме дека
и во моментов се доминирани од тие маркети, а во иднина се повеќе ќе бидат доминирани од нив. Што се причините за тоа? Зошто е тој подем? На што се должи според вас? Секој потрошувач сака да си го оптимизира буџетот. Значи не значи дека ако он еден купува во Веро дека он е богат или сиромав, или ако купува во Каме сиромав или нешто друго. После ќе го видиме самиот графикон каде што гледаме дека структурата на потрошувачи горе доле се изедначува по различните типови на маркети и нормално секој си го гледа буџетот, значи си гледаме потрошувачите дека не само во Кам, туку си пазат и акциите и во Тинекс и во Веро и во. Кога правите овој вид на истражување, прашувате ли дали е важен паркингот до маркетот, дали е важно изложеноста на производите, бројот на вработените во маркетите, на тој начин ги изведувате истражувањето? Да, значи прашуваме сите тие, ги имаме како фактори кои што ги оценуваме колку се со значење на различен тип на потрошувач. Но сепак заклучокот генерален ми е дека кај македонските купувачи цената е се уште водечки фактор. Не би рекол дека е цената. Видете, може да е цената, ама све на све ја би ја гледал комплетната потрошувачка кошница. Ако он пробува, потрошувачот во Македонија пробува да се оптимизира целата кошница. Не значи дека он ценовно сензитивен. Ако има два производи, што генерално Кока-колата е секаде Кока-кола, било кој од ланците на маркети. Так. Дали е он ценовно сензитивен со тоа што ја бара да биде најефтина, лично и ја би спаѓал во таа категорија, ако така ги класифицираме ценовно сензитивните. На крај крајава, Лидл да го земеме во Западна Европа, има толкав раст што не може да кажеме дека на Запад потрошувачите се многу по-ценовно сензитивни, а Лидл има енормен раст. Значи, генерално пак целата потрошувачна кошница сака потрошувачот да се оптимизира. Добро, врз основа на што ги објавувате топ 3-те синџири маркети? Врз основа во самото истражување немаме едно прашање во кои три маркети најчесто пазарите, намерно се три зашто потрошувачот сака да се заокружи еден на кој има можност. Сакаме да видиме кои се маркетите што он ги преферира и врз база на неговите одговори ние издаваме топ 3 маркети во Македонија, односно во кои маркети потрошувачот најчесто пазари. Добро, може ли да прејдеме на графиконите? Режија, мислам дека се подготвени да го покажеме првиот графикон на екраните. Така е, еве го гледаме. Првото прашање, во кои три маркети најчесто пазарите? Прво да кажам одма тука дека имаме одма коментари. Процентот е над 100, дека е повеќе кратен избор прашањето. Значи, ако е 130%, значи еден потрошувач купува во 1,3 маркети. Така, така. Не пазари само во еден маркет. Не пазари само во еден, ама имаме коментари дека 130%, не ви е точен графикон. Извинувам. Убавината на овие истражување, што вам ми е тоа, не го кажавме, ќе се навратиме на графиконот, што вам ми е ова втора година или трета година? Втора година. Значи, имаме и некаква споредба. Да. Добро. Режија, дайте го повторно графиконот, малку да го прокоментираме. Вели вака, Кам маркет е високо над второпласираниот Тинекс. Да. На што се должи тоа? И тоа гледаме дека има еден релативно незначителен раст во споредба со минатата година. Незначителен раст, али растот не би го земал во предвид, кој ќе видиме дека и така и така учеството е сериозно големо, тоа е приближно 70%, или од 10 потрошувачи 7 пазарат активно во Кам. Зашто тоа така? Кам има сериозна веќе продажна мрежа, има 70 маркети, што ја покрива целата територија. Реално, ценовно знаеме како е позициониран, дека е прилично солидно конкурентен во однос на цените. И ние не ни очекувавме дека ова ќе биде нешто различно оваа година. Ве зачудува ли падот на Тинекс во споредба со минатата година? Не зачудува до умерено, но сепак и на втората позиција и по според приходите на втората позиција, најмногу нешто не изненадува е растот на Стокомак, каде го замени Веро во однос на претходната година. Веро беше трет претходната година, сега е Стокомак трет. Но кога ќе земеме дека Стокомак отвори неколку, мислам, доста продажни локации претходната година. И не би не зачудило. Значи, добро, сепак за ние кои што имаме семејство и кои што сме упати на тоа да мора, пазариме секоја недела или кој како веќе секој ден ли, кога ќе видите инвестицијата на еден Веро, да речеме, во маркетите и на Стокомак, значителна е различна инвестицијата. Абсолютно. Игра ли тоа смисла, има ли тоа смисла во одбирот на купувачите каде пазарат? Бидејќи, како ви кажат, купувањето е исто така и прашање на некакво искуство на купувачот. Тој човек не оди само да набави производи, тоа е една социјална активност. Сега секако ќе поминате некаков саат, два во некој маркет, па гледате бар да ви е, како да кажам, пријатно поминато времето.
Колку тоа го земате предвид кога ги вршите овие мерења? Значи, ние имаме корелации врз основа на маркетот кај шопазари, правиме корелација во однос на демографските карактеристики на самиот потрошувач. Mm-hmm. Значи, земаме пол, возраст, просечни месечни приходи, така, социјален статус, цела анализа, така да. Секој од маркетите си таргетира некој одреден пазарен сегмент. Како верошо таргетира одреден пазарен сегмент со поголеми приходи, каде што луѓето имаат помалце време и доаѓаат, на пример да пазарат во маркет кај што имаат паркинг простор, целото убаво маркетот мириса, услугата е перфектна, не знам. Значи си имаат некои стандарди, се не земам ова веро, зборам воопшто, зашто имаат и други маркети, и Рамстор има убава услуга, и Тинекс има убава услуга. Така да, се зависи од тоа кој пазарен сегмент се таргетира. Кам си ги таргетира еден пазарен, мислам, таргет на кам е целиот пазар, што сметам дека солидно си го испорачува. Кам си таргетира некои посебни групи на потрошувачи, што сега во последно време гледаме, пробува да ги активира со Point Plus, новиот систем на наградување. Стокомак си таргетира преку локацијско поставување на маркетите до потрошувачите. Значи, сите си наоѓаат некој начин како да се приближат до нивната целна група на потрошувачи, со кое што сметам, добро го испорачуваат поголем дел од нив. Иако ги земе финансиските извештаи, поголем дел од авансите на маркети имаат солиден раст во предходните години. Така да. Можеме да го видиме вториот графикон и него да го прокоментирате. Прашањето беше во кои три маркети најчесто пазарите? Стокомак, Тинекс, Кам Маркет. Може еден коментар на резултатите кои гледаме на екран? Ова е корелација помеѓу маркетот каде што се пазари и просечниот месечен приход на потрошувачот. Гледаме дека кај Стокомак и Кам конкретно учеството на различните групи е прилично изедначено. Така да и тоа преска што го кажав го е базирано врз база на конкретни бројки, а не врз база на моја искуство или нешто. Така да ако е релативно изедначено учеството, значи во кам пазарат сите, во стокомак пазарат сите. Гледаме дека има малце повисок учество на над 500 евра во Тинекс, значи Тинекс ги таргетира потрошувачите со малце повисок приход. Така да тука ја гледаме тоа изначување помеѓу приходите и каде се пазари. Да ве прашам, пошто имате искуство, колку се важни овие наградни програми што се прават? Овие, како кажам, брендирани картички, клубски картички и така натаму. Забележувате ли флуктуација во однос на тоа? Има ли надпревар на пазарот во однос на тоа? Бидејќи прво што ќе ве прашаат на каса кога ќе стигнете во некој од маркетите, имате ли клубска картичка со која добивате одредени бенефиции? Тој тип на бенефитни програми имаат влијание врз тоа како се пазари или не сте го истражувале тоа? Сега ќе ви кажам друг пример. Со кафе производ. Кога имате за сите кафиња наградна игра, има поента наградната игра? Сите даваат награда. Генерално сите даваат наградна игра. Во пазарот за картички и со лојални програми горе-доле станува идентично. Значи, вие треба да имате 10 картички во новчаник за да имате попуст од сите маркети. На извесен начин, картичката потоа ви ве обврзува да пазарите таму од кај што ви е картичката. Па, затоа и ве... Да, ама со тоа што ако имате вие од 10 маркети картички, тогаш во било кој маркет да влезете, ви имате картичка со која што може да купувате на попусти. Пак ќе дојде до некоја ситуација кај што цените ќе бидат тие. Пак ќе споредувате врз база на промоциите што се даваат, а не врз база на картичката дали имате или не. Треба да видиме и третиот графикон кој што говори за приходите од продажба во последните 3 години. Што покажува овој графикон? Што значуваат сите овие? Ова се во милиони денари, претпоставувам. Во милиони евра. Во милиони евра. Да, во евра се. Добро. Да. Значи, пишува, што гледаме, во евра. Така, јас не гледам овај ситен текст за мене, но се работи за стотина милиони евра. Тоа не е воопшто малку промет за македонските услови и економија. Па не, ама воопшто мал промет. Тука ме радува, прво се радувам за секоја фирма во Македонија што има ваков сериозен раст, а поготово во милиони евра се радувам дека некој успева да оствари таков приход и раст. Генерално, како што кажав и претходно со таргет груп, направивме анализа на финансиските приходи и расходи на компаниите. И гледаме дека кам и особено Стокомак имаат сериозен раст на приходите и процентуално изразено и како милиони евра. Така. Значи, го земеме дека Стокомак има раст од некои 17 милиони евра во тек само на две фискални години, тоа е според мене и поише него сериозно. Не само тоа, туку се забележува дека генерално сите растат.
дека се ова милиони евра во промет кој што тоа е тренд кај сите или има големи губитници за да овдека се преселат некои милиони. Па ние сме правена анализа зашто е толков растот, значи растот не е само кај овие три маркети, како што кажав, генерално нивото на индустрија. Човек може да, да размисли да заклучи дека со оглед на одливот на луѓе од Македонија, а растењето дека е рипнат стандардот, дека луѓето повеќе трошат. Две работи сметам дека се клучни тука за растот на овој приход. Првата работа е што тој тете сегмент што го викаме traditional trade е доста во опад. Оние мали локални пилјари што ги знаеме, тие се губитниците. Тие се губитниците, тие се намалуваат и тие пари се пренасочуваат према ланците на маркети. Mm-hmm. Тоа е првиот дел. А вториот дел исто така што сега може тука се сложим или не странските директни инвестиции, што има некој влез на пари што претходно во економијата реално не постоеле. Не е битно колку ви си да и 200 евра да се месечно, тука вработуваат некои 1500-2000 луѓе во одредена зона, кај што тој приход од 200-300-500 000 евра негде се троши. Најчесто се троши за прехрана, се троши за такви производи и на некој начин тие го стимулираат и растот на малопродажбата, на малопродажбата во Македонија. Може ли да го видиме четвртиот графикон со кој ќе завршиме во смисла на некакви анализа на податоци? Четвртиот графикон говори за раст на продажбата минатата со предминатата година. И гледаме дека има, ако стокомак пораснал во просек 25%, тоа е огромен скок. Да, да. Тие податоци што ни кажуваат? Дека стратегијата им е добра, дека одат во добар правец, одлично се развиваат или може би уште не го стигнале својот максимум, како што можда Тинекс го стигнал, иако кога ќе ги видите обемите, може би 4,8% порасте повеќе од колку 20% на одреден обем. Па добро, ми на 115 милиона 13% растнат кам, не е, не е така лошо. Али, значи, кам и стокомак имаат, поготово стокомак има сериозен раст на приходите, но позначен е растот на кам, заради тоа што вие на обрат од 95 милиона да имате 10% расте и поише невозначено. Така е. Македонската економија расте со 2,8%, значи земеме некоја природна раста која е 2,8, а они пораснале 4 пати повеќе од природниот расте и декако значено. За стокомак истото важи, каде што стокомак са не ги имаме земено предходните податоци, стокомак има уште позначен раст, ако го земеме во споредба со 2014-2013, каде што нема ни котирано, може би, на овие листи. Така да, много е сериозен растот. Тинекс има во абсолютни бројки, може би, сериозен раст, но во релативни е до некаде, да кажем, некој умерен во споредба со други. Дали е македонскиот пазар сатуриран, македонскиот пазар на маркети? Може ли да се очекува овие бројки да прво дали може да се очекува некој друг да влезе во иднина и да на пазарот на оваа да речем релативно голема туркавица која постои? И второ, што се трендовите од тука натаму? Што би очекувале вие како пазарни аналитичари за периодот за наредната година? Ќе продолжат овие високи растови? Ќе продолжат високи растови кај одредени лонци на маркети, кај други ќе се забележат падови, заради тоа што се зависи од сама стратегија на компанијата. Постојат лонци на маркети кои што реално немаат концепт како што би требало да прават и се малце изгубени во просторот. За сметка за нив, ќе просперираат според, се ова е моја лично мислење, ќе просперираат хард дисконтерите, особено кам ќе продолжи со растот сигурно оваа година и стокома ќе продолжи со растот, заради тоа што не е земена во преди 2018, тука каде што стокомак има отварање на нови маркети и дополнителен приход има сигурно. За Тинекс не можам да дефинирам на каде би се движеле. Сигурно би остварили раст, но не би можел да кажам отприлика колку процент би изнесувал. Има исто раст кај Кипермаркет, што од Тетовски регион, Тетово, Гостивар и Кичево се прошири во Скопје. Очекувам и кај него дека ќе има раст. Во Источна Македонија и во Централна Македонија има ланци на маркети што ние во Скопје воопшто ги немаме слушнато, а реално прат милионски суми, зборено 10 и 15 милиона евра. Например, кој? Диана, пример, ќе го земеме, прави над 10 милиона евра само во Неготини во Кавадарци. Во Струмица? Во Струмица имаме Здравец, имаме во Источниот регион ги имаме и Зендолино, ги имаме Црвена ружа. Ланци на маркети што ние во Скопје, ја реално пред да се занимаваме со оваа тематика, воопшто не ги знае, мислам реално, а во тие простори тамо се реално, па и Китго да го земеме за пример, Китго до пред година дена додека не влезе на местото на СП, реално во Скопје многу малце луѓе го знае. Ако не се лажам, во Македонија има околу 70 синџери на овој тип маркети. Помалце, 40. 40? 40 се. Добро, кој има најмногу продавници?
Имате таква... Моментално подател? Се тука кам, жито и кило. Сметам дека тие три се... Трпи ли македонскиот пазар доаѓање на некој голем меѓународен играч? Да речеме Лидл, да речеме може би некој од соседите. Веро беше на таков на времето и така. Дали е пазарот толку загушен или има уште простор некој да влезе и да истисне некој од постоечките? Директен влез, кој да сака, ја би му рекол со среќа. Може би преку купување на некој од постоечки во Синџир? Преку купување, да, со тоа што да се урне на позиција на Камп, Тинекс и другиве, па и на Стокома, каму и на другите, и на Вероземено, мислам, тоа се сериозни играчи. Рамстор, и Рамстор, значи тоа се сериозни играчи, без разлика што може би не се појавуваат, сериозни се на пазарот. Кажувам со среќа заради тоа што ќе треба да инвестира грдна сума на пари во маркетинг, во промоција, бизнис планот кој знае кога ќе биде исплатлив, да, во тој случај. Значи треба да реално да инвестира многу пари за да биде исплатлив целиот тој. Вие претпоставувам дека и за следната година ќе правите слични стари. Апсолутно, секоја година. Уште од сега ви најавувам дека ќе се видиме ова време идната година која ќе ги поја. На поканата и фала и повторно гостување. Благодарам многу, а ние почитувани гледачи ќе продолжиме со еден исто така интересен разговор со најна друга тема, се работи за книги, се работи за еден книжевен фестивал, но малку реклама за да можам да ги сменам гостите, оти треба да ги озвучиме, да сменат столици и така натаму. Останете со нас, се враќаме за една минутка назад во студиото. Дневна доза вкусни рецепти и корисни кулинарски совети. Брзи идеи и трикови во кујната што на вистина функционираат. Секој работен ден во 16 часот и 30 минути. Гледајте го кулинарското шоу на 1ТВ. Маја готви. Денеска во ексклузив. Конечно фатени на дело. Ексклузив ги има првите фотографии од Пеца Науловски и Маријана Станлојковска. Како пропадна бизнисот на Мелита Ракичевич, кралицата на фековите. Од обична танчарка до најбарана пејачка на Балканот. Ексклузивно интервју со Сандра Африка. Гледајте ексклузив вечерва, 18.30 на 1ТВ. Внимание! Мода со Сергеј Варошлија. Внимавајте како се фотографирате и што облекувате. Гледајте не во новото издание на Студио 1 секој работен ден на тема мода со мене Сергеј Варошлија. Ке биде оштро. Хаштаг ке ми пукне душата. Бидете со нас. Ексклузивно во првото издание на Правда и неправда во новата сезона. Специјалната јавна обвинителка Катица Јанева. Како ВМРО ДПМН е стана најбогатата партија во Европа. Ќе добијат ли судски разврски предметите на СЈО, кои треба да го откријат начинот на функционирање на фамилијата, која ја претвори Македонија во заробена држава. Катица Јанева, во Правда и неправда, вторник во 21 часот. Преку промена на идентитетот, група Мокиници непречено поминува граници. Создаваат успешни бизниси во Македонија преку земјите кои важат за даночни раеви. И бизнисот има име и презиме. Ги откриваме луѓето кои стојат зад криминалот и корупцијата. Македонски инсайдер. Наскоро на 1ТВ. Во новата сезона на 1ТВ ке гледате. Вашите мислења и ставови на актуелни теми, само во вашата една минута на 1ТВ. Со мене, Јана Јосифовска, секој работен ден. Бидете со нас. Од понеделник до петок, 17 часот и 45 минути, гледајте го забавното шоу «Возење со Вучиќ». Репризно издание, наредниот ден во 11 часот.
Не пропуштайте. Возење со Вучић. Ова есен. Дозволете ни да ве водиме низ една нова димензија. Каде мистеријата ќе ја разбуди вашата љубопитност. Но внимавајте. Љубопитноста понекогаш е опасна. Еден ТВ ви ја представува филмската програма. Филмови за сечи вкус и филмови за секоја вечер. Филмска програма на Еден ТВ. Здраво назад во студијето на Еден ТВ, отворено студија. Јас сум Сашо Ордановски, вие сте денеска цел ден со мене, а денеска во нашето студио е Кристина Велевска, која ни доаѓа од издавачката куќа Антолог. Инаку издавачката куќа Антолог веќе 3-4 години поред прави сајми на книга. Годинава мислам дека ги правите со уште една партнерска издавачка куќа Готен се вика, нели? Да. И така. Кажете ми кратко за што станува збор? Така, да. Фестивалот Букстар е прв фестивал на европската литература во Македонија. Го организираме веќе четврта година поред со гостување на автори од Европа, промоции на македонски автори на нивните дела и мал сајм на европската литература. Тоа се се ваши изданија на македонски јазик или има и на странски јазик? На македонски јазик преводни изданија, да. До сега беа автори изданија само од нашата издавачка куќа Антолог. Годинава, нели, поради соработката со издавачката куќа Готен, се прошируваме и на автори што се објавени и надвор од нашата издавачка. За ова прочитав негде имате поддршка од Министерството за култура, ако не се лажам. Да, како и од програмата Креативна Европа на Европската унија и од Министерството за од амбасадата на Република Чешка. А од амбасадата на Република Чешка. Добро, четврта година поред го правите. Тоа значи дека ова има смисла, дека доаѓа народ, се одржува во МКЦ, така ли е? Да. Младинскиот културен центар во Скопје почнува кога? Почнува утре вечер, така, во 19:30 во клуб ресторанот на Младинскиот културен центар. Го отвораме со првата гостинка Славенка Драколич. Славенка Драколич ви е гостина. Да. Одлично, тоа е големо име на европската литература. Да, таа е позната и како авторка на првата феминистичка книга во Источна Европа. Ќе трае две недели, ако не се лажам. До 21. Се извинувам. Да. Долго. Зошто е насловот оваа година, секоја година ви се тематски, оваа година насловот ви е да се табуизира или не? Што се крие за тој наслов? Така. Годинава насловот го наметна и самите автори, учесници, кои што ете, отвараат некои табу теми. Ние реално живееме во едно време на информацијска пренатрупаност, на достапност некоја на информации, кога нели би очекувале да не постојат табу теми. Но најверојатно токму тие фейк њуз што секаде се пласираат во информацијската сфера, во големиот интернет простор и медиумски, наметнуваат токму таква тенденција да се табуизираат темите. Нашите автори се баш автори кои што пишуваат на контроверзни теми, кои ги отвараат баш болните точки на општеството денес, и токму поради тоа и дојде и самиот слоган на фестивалот. Да, тоа значи ќе имаме можност да поразговараме со авторите, како ви концептот? Да, да. Имаме промотори кои што ги промовираат книгите, но секогаш е отворен и оној простор за опрашање од публиката. Ќе имаме македонски автори?
Да, двајца македонски автори се приклучуваат. Јас сега би почнала прво всушност да ги најавам еве сите гости на фестивалот. Веќе ја споменавме Славенка Драколик. Потоа имаме, значи, дури тројца добитници на престижната европска награда за литература. Тоа се Джамалу Ариачи од Холандија, Офегор Сигурдсон од Исланд и Рику Хорхонен од Финска. Потоа имаме еден автор од Чешка, Михал Ајвас. Од балканските, освен нели Славенка Драколик од Хрватска, го имаме и Антон Баев од Бугарија и Енес Халиловиќ од Србија. И двајцата македонци со своите најнови изданија, Јосип Коцев, поет, и Живко Гроздановски, прозаист. Кристина, ви благодарам, ве сместивме во некакви 5 минути, ви пожелувам добар саемски фестивал практично, нели, бидејќи ќе продажбата претпоставувам ви е важна во тие денови. Да, но поважно е, нели, всушност промоцијата. Да ги представиме книгите и авторите што се навистина одлични. Благодариме за поканата. Јас ви благодарам за гостувањето, а ние ќе продолжиме со мојот колега Александар Петрески, кој што веќе се наоѓа на позицијата за редовните вести во 1ТВ. Александар, имаме гости денеска настани, како се движиме со настаните? Токму така, Сашо, денеска јавноста е преокупирана со информациите околу решението кое што Кричниот суд треба да